На пресконференција градоначалникот на Велес Аце Коцевски ја информираше јавноста дека од Управата за животна средина на Министерството за животна средина и просторно планирање до општина Велес е доставено барање на мислење за управување на обем по известување на намера за изведување на проект изградба на цементарница во кругот на каменоломот Технопавер за потребите на инвеститорот Технопавер Скопје. До општината, согласно Законот за животна средина, Управата за животна средина се обраќа за консултации, информации и мислење. Следните неколку денови ќе ги искористиме за утврдување на нашата позиција, нашиот став во врска со ова многу чувствително прашање за жителите на Превалец и на населбата Тунел. Ќе консултираме и експерти, а веќе и закажавме средба со претставник на инвеститорот во текот на утрешниот ден, на која би сакале од прва рака да ги добиеме информациите, технологијата, воопшто нивните намери, што планираат да прават, со колкав капацитет и со каква технологија, и какво ќе биде влијанието врз животната средина. Веднаш по објавата реакција имаше и политичката партија Дом Велес, на која што претседателот Стевче Дечев потенцираше повеќе поенти со цел да се спречи изградбата на цементарницата со цел заштита на животната средина. Неприфатливо е да се размислува за позитивно мислење од страна на локалните и националните институции за изградба и ставање во функција на цементарница среде населено место. Станува збор за цементарница, не за цвеќарница или фарма за органска храна или парк на ветерници или фотоволтаици. Станува збор за цементарница во круг на индустриски капацитет кој многупати беше посочен како загадувач на воздухот, посебно со облаци од прашина од ВАР на целата населба Превалец и високиот дел од Велес во урбаната заедница Тунел и урбаната заедница Мирка Ѓинова, Превалец. Од политичката партија Дом додаваат и дека за било каква одлука, сепак првиот и последен збор треба да го имаат граѓаните кои што се засегнати и кои треба да продолжат да живеат во здрава животна средина.